Почитувани ученици, драги дечиња од трето одделение. Јас сум Иле Мишевски, наставник по физичко и здравствено образование во основното училиште Страшо Пинџур, село Малоконјари од општина Прилеп. Денес наставна содржина ќе ни биде да се запознаеме со неколку штафетни игрички. Што е најважно да разбере ученикот? Да го разбере значењето на принципите и концептите за здравиот активен начин на живење преку практикување на физички активности, да развие здрави навики. Како во еден дел од часот ќе ни биде трчање со задачи. Учениците се наоѓаат во колона и на знак на наставникот почнуваат да трчат околу означениот простор на вежбалиштето, задржувајќи ја цело време формацијата на колона. По одредено време, на договорен знак, наставникот дава задачи кои учениците за време на трчањето треба да ги извршуваат. Например, скок во вис со плесок на дланките на глава, трчање со зафрлање на подколениците кон назад, трчање со високо подигнување над колениците, странично трчање, трчање со изфрлање на подколениците кон напред, трчање со вкрстен чекор и уште најразлични задачи кои што можат да се применат и учениците да ги со лесност да ги совладаат. Со цел што подобро да го загрееме нашиот организам за основниот, односно главниот дел часот. Како подготвителен дел од часот ќе ни биде игричката која што се вика синџер. Учениците се наоѓаат слободно распоредени по вежбалиштето. Наставникот одредува еден ученик кој представува прв ловец во синџирот и има задача да ги лови останатите ученици. Секој ученик, токи го улови, се вајка за рака со ловецот и станува ловец заедно со него. На тој начин синџирот од ловци се зголемува, а ученикот, токи остане последен неуловен, е победник во играта. Како во главниот дел од часот, како прва игричка, ќе ни биде штафетната игра која што се вика трка на бројки. Учениците се поделени во две изеначени групи, кои се на оддалеченост од 10 метри. Секоја група стои во врста зад означената линија, а со лице свртени кон втората група. Меѓу двете групи е нацртан круг, кој е ставена топка. Децата се пробројуваат и секој ученик го памти својот број и застанува спротивно од ученикот од другата група кој го има истиот број. Кога наставникот гласно ќе го изговори некој број, трчаат двата ученика, еден од првата, другиот од втората врста. Кој прв ќе дојде до топката и ќе ја земе во својата група и носи еден поен. Победник е групата што ќе собере повеќе поени. На сликата можеме да видиме како изгледа сето тоа. Штафетна игра со јаж. Учениците се расподелени во две колони. Сите ученици од колоните држат долго јаже во десната рака. На тој начин, од колоната трчаат до одредено место. Го заобиколуваат поставениот маркер и се враќаат на своето место. Победува екипата што прва ќе стигне до своето место. На сликата можеме да видиме како се игра оваа игра. Подавање на топка над глава, како трета штафетна игричка, која што не ќе послужи на денесниот час. Сите ученици се поделени во 3 или 4 колони, еднакви во број и застануваат паралелно на 2 метри расстојание помеѓу нив. Играчите во колоните стојат еден за друг во расчекорен став на околу 50 см расстојание. Првите во колоната имаат по една топка, на знак на наставникот, тој со двете раце ја предава топката преку глава на следниот играч и ова се повторува се до крајот на колоната. Кога последниот играч ќе добие топката, трча со неја и почнува од почеток и така се поред додека сите не дојдат до почетокот на колоната. На сликата можете да видите како јас со моите ученици ја играме оваа игра. Како завршен дел од часот, ќе ни биде да изиграме некои игри за прецизност, тие се доста важни и допринесуваат за развивање на чувството за простор, расстојание, правец, процена и нишанење. Игрите за прецизност не се изведуваат со голем интензитет, па затоа добро е да се применуваат на крајот од часот, односно по завршниот дел. Играта се вика куглана, односно точно погодување на цел во куглите. Празни пластични шишиња, доколку немаме игли за кои што треба да ги гаѓаме, наполнети со вода до половина, се поставуваат на еднакво расстојание во четириаголник нацртан на подлогата, си од диагонала кон учениците. Учениците со топка настојуваат да оборат што повеќе кегли, односно шишиња.
Учитувани ученици, ви благодарам на внимањето, се гледаме на следниот час. Довидување.